За прв пат во Велес се формира Друштво за заштита на животните. По иницијатива на граѓаните, друштвото ќе ги негува и згрижува животните кои се загрозени, немаат свои домови и намерно се уништуваат од некои несовесни граѓани. Идејата за формирање на првото друштво е резултат на грозната слика во градот. Бездомниците ги има насекаде, за нив ќе се превземат посебни мерки за згрижување. Мачињата се трујат наместо да се гледаат, додека за коњите друштвото ќе превземе посебни мерки и нема да дозволи тие да бидат злоупотребувани. На почетокот гледаме прво мачињата и кучињата да ги средиме, затоа што и лекарски да ги обскрбиме, не само да ги собереме и да ги раниме. Имаме намера да се поврземе со ветеринари, тоа е веќе таму-ваму веќе учинено, и да ги лечиме животните, кои што уопште не се више способни за живот. И осим тоа, најболен проблем е коњите. Коњите што се малтретирани од Ромите. Тие треба прво да се најде начин како да се спасат. Преку изработен годишен план и активностите што треба да ги остварат, основачите ќе прават напори да се изборат за загрижување и заштита на животните. Деновиве тие ќе остварат средба со градоначалникот, ќе му го покажат изготвениот проект и од него ќе побараат просторија каде што ќе можат да ги остварат средбите и да ги разменат идеите за проектите со граѓаните. Имаме во план да отвориме еден мал пансион за луѓе кои одат на одмор, да ни ги оставаат животните, да им ги чуваме и кога ќе се вратат да си ги земат здрави и прави и за тоа да не ги фрлат на улица. А на граѓаните им апелирам, ако нешто тако дознаат, ќе да ни се јават и да ни кажат, нека не се плашат, нема да бидат издадени. Совесните граѓани за многу краток период ја покажаа својата хуманост, нивната заинтересираност е масовна. Од 1 до 5 септември ова друштво треба да се регистрира како постоечко.